подавам еден анкетен лист. Зашто ми треба за понатамошно истражување. Не почнувајте со пишување, можето претходно ќе ви дадам упатства за што и како се работи. Користејќи ги алтернативите, одбележете со знакот плюс. Сепа алтернатива ќе ви ја прочитам и ќе ви ја објаснам за што се работи. Дали воопшто тоа досега што сме учеле е прилагодена за вашата возраст? Значи можете да се одговорите целосно, делумно или воопшто не. Имавме домашно, така? Ова е домашна, тоа што преварувавте на интернет. Ето на полесен начин да дојдеш нас до нови сознания. Што означува тоа? Значи, јас ви ја предадов лекцијата, така? Ви објаснував што е хардвер, што е софтвер и така натаму. Дали ви беше полесно кога вие се конектиравте на интернет и најдовте како изгледа хардверот, како изгледа, пример, тие на што истражува? Зошто? Така, за да дознае нешто ново, некогаш истражувањето може да ти олесни работа. Зошто? Така, например, алатката Вики е она алатка каде што може да ни олесни многу начинот. Пример за принтање. Значи, вие се што ќе истражувате, можеме да го прикачиме на алатката Вики. Минатиот час учевме за инде. Так, со кое е морско животно? Октоподот. Што кажавме? Ајде. Каа беше разликата помеѓу вебсајт и вебпејдж? А вебсајт се повеќе веб страници. Еден вебсајт е сочинет од повеќе веб страници. Така? Што треба да отпутам? Така, значи за да се конектираме на интернет, треба да откуцаме www. Има пребарувачи и... Прелистувачи. Прелистувачи ги знаеш ти? Internet. Explorer. Друг? Mozilla Firefox. Така, друг? Opera. Така, друг? Google. Java. Така, ова беше горе на насловна линија. Ова беше менито, овие алатки и доле ни е статусната линијата. Значи, ова е еден од прелистувачите. Јаку? Друг? Друг? Ето така, значи тука го чека. Википедија. Понатаму? Треба што да направим? Името на страницата. Кој пребарувач ќе го користиме? Google. Ќе си напиша и ќе си размисли добро на која тема сака да истражи. Јас ќе го заедам. Значи, вие кога истражувате, сакате да дојдете до определена цел. Дали тоа може да го направите кога сте двајца, кога соработувате помеѓу себе, кога имате доверба меѓу себе, кога разменувате заеднички идеи, дали може тоа да го направите по-добро, отколку сам? По-добро ли е? Меѓу двајца или повеќе се нарекува колаборативна работа и јас ќе ви дадам себе инструмент за определување на темата, значи секој пар ќе си определи тема, која што ќе ја истражува наредниот час, значи во наредните часови, со тоа што ќе си напише горе бројот кој пара, името и презимето и предметот на истражување, односно што ќе истражува. Значи секој пар ќе си размисли за што ќе истражува, можете да истражувате и за првиот компјутер, за енија. Благодарам за соработката. Ви направив јас упатство за работа на паровите. Истото упатство ќе ви го пренесам и доколку имате потешкотија, значи слободно да ми се обратите. Освен што е упатството, имате и назнаки како ќе се оценува. Тоа и како е напишано. Минатиот час
ви спроведовме анкета, така? Да. Еве ги резултатите, значи, от тази анкета. Е, значи, малко процесът на принтање ви представувало по тешкотија, но се надевам дека до крајот на истражувачката работа, тоа ќе го замениме со помош на Вики, односно, нема да принтаме туку, изработките од истражувачката работа ќе ги прикачуваме на Вики. Овој час ќе се врнуваме на истиот начин, само со подруг метод. Што кажавме за колаборативните групи? Како вие како колаборативна група ќе функционирате? Компарот ви се срадат. Базовете треба да ја крстите со име, кој што ќе го препознавате, значи до крајот на истражувачката работа. Значи, вие како сакате? Така. Значи, ајде да видиме како се прави апакти. Значи, односно се напиши името на неговата група и ја смени и таа папка ќе се ја препознава, значи, до крајот на истражувачката работа. Ваша задача е, значи, пишува во упатството, првиот и вториот и третиот и изгледа, значи, да се ја метнете во компјутер. Па, и така? Имаш ли някакви потешкотија? За да се конектирате, да отворите интернет, што треба да отворите? Треба рукач или прелистувач? Што? Прелистувач. Кој? Мозила или? Интернет експлорер. Отворите интернет експлорер. На кои пребарувач ќе пребарувате? На некој за ЕНИАК и така натам. Значи, вашата работа сега е да истражувате на Википедија. Тоа што ќе го пронајдете, истото да го внесете во Word-от, значи во Word-от ќе го внесете, ќе внесете слики, односно, ќе пребарате и ќе ги метнете истите работи што ќе ги пребарате во вашата папка што ја направите предходно. Работи кога ќе работиме презентација. Јасно? Која група треба да се избере презентер? Истиот презентер при тоа треба да истражи на главниот компјутер и да прикаже што научил. Дали има некој од школите и го пребарување? Вашето преборување. Ајде дојди тука. Од презентацијата на Ана и на останатите, тоа и ќе креба. Значи, ќе се вреднува самата група, целото одделение ќе вреднува и ќе има вреднување од страна на наставниците. Презентира. Слушај. Одиме на Search, пишувам ЕНИАК. На македонски или на македонски. Појавува страница во која што пишува разни понатоци. Така и? ЕНИАК е првиот компјутер кој што бил дизајниран во 1945 година. Така. Неговата изградба трајала од 1943 до 1945 година. Неговите конструктори Джон Мокли и Преспер Екерт во него вградили 18.000 електронски лампи и тој е бил огромна машина која што тежела 50 тони. Направи 38 делења, 250... Еве видете значи како изгледало. Значи се е подкрепено со слики и факти. Ајде да наполу за другата. Ајде ти го молам за вратнување. И за реално. И вреднува. Зошто? Зашто беше темелно објаснето. Имаше кажано плюс од оно што наставникот предходно го кажал. Значи, убаво, истражувале. Ајде еден аплауз, значи, се вреднува.